Ivona, dobro večer. Dobro večer. Прво, не можам да останам рамнодушен и да не те прашам за твојот стајлинг. Од каде стилот, дали е твој или по некоја препорак? Се што гледате е нацртано од моја страна и смислено, а креирано од мојата креаторка која што вечерва е тука, е Екатерина. За кој пат сте вие во Штип и на Маквест? Ова ми е трет пат. Прв пат беше во далечната 2014-та, па во 2018-та ова ми е трет пат. Ново, ја велам во нов живот прв пат, зашто имам before и after во мојот живот. Кажи ми мислење за Маквест, како фестивал? Единственото нешто кое што остана тука, единственото нешто кое што е традиција во нашава Македонија и нешто што треба да го почитуваме вака. На овој начин како што го направивме и оваа вечер, така што ништо повеќе, ништо помалку. За што ќе ни се представиш вечерва? Се работи за една балада, јас велам, ако има од баладите балада над баладите за мене, секако, креирана од Илија Ќосевски и Весна Малинова. Балада која што збори за мене, балада која што збори за се она што се борев изминатиот период, балада која што збори за целото минато кое што го носиме на плечките и целото минато кое што не го тргаме од нас и не сакаме да го пуштиме и сите ние демони со кои што секојдневно се соочуваме и не сакаме да ги пуштиме свесно и свесно се само повредуваме себе, водејќи се во некоја низа на анксиозност, депресија, односно онаа тематика со која што луѓево се занимаваат после короната. Така што се опфатна обширна песна која што едва чекам да ја подарам, затоа што ова е подарок. Ова е подарок дефинитивно од мене, од дното на мојата душа кон публиката. Излегуваш еве на самата сцена и ја прикажуваш твојата песна. Какво е чувството еве да се навратиш на назад, да се подсетиш на се што си поминал и еве сега на еден начин паднал каменот? Порано не бев озбилна. Не знаеш што, знаеш кога не сакаш што сакаш во животот и кога не знаеш каде одиш, каде тераш народски кажано, ќе ги сваќаш за работи да Маквест. Можам ја недела предходно ќе почнеш да се спремаш и ќе имаш резултат таков како што имаш. Овој пат сега во 2024 стојам цврсто на своите нозе, знам што правам, знам кај стремам и можам да кажам дека тоест се надевам за брзо дека ќе излезам и ќе си дадам пред се на себе една потврда дека сум тука со причина и ќе подарам нешто. Така што ретроспективата оди од надолна линија кон нагорна, дефинитивно, за мене. Не сум скромна ако се однесува до прогресот, но и вокален, и оно што го работам секојдневно на себе. Ти си пример за многу млади, но ајде да кажеме од каде со работката со професорот Ќосевски, малку детално. Илија го запознав преку Весна Малинова, морам да бидам искрена. Ми кажа, имаме една одлична песна со Илија за тебе. Друго, во февруари 2023 ја објавивме и мислам дека тоа беше мојот благослов. Тоа беше кликот. Со Иле се споивме, онака, си направивме еден клик, јас велам, секој артист треба да има не safe place, ама онака, свој автор на кој што имаш лош ден, тоа е ден за студио. Иле, идам, ми требаш. И да ми снимам. И себично и така и уствари настана кога имав баш лош период во животот. Кои се твоите следни планови? Ајде да откриеме на гледачите. Каде се гледа сега еве Ивона, па и за 5 години, па и за 10? Сега за сега треба да ги изработиме ноември, декември и јануари пола. После јануари одам на мала пауза до февруари, правам операција кратење на желудник, кратење на кожа после кратењето на желудникот, да досредам некои работи кои што ми тежат и кои што се дел од мојата минато за кој што оваа вечер пеам. И паралелно на тоа спремаме албум. Така што после операцијата претпоставувам дека не дека сега не сум целосна, но после операцијата очекувам една нова ера од себе, затоа што се надевам дека со тоа ќе ги тргнам сите терети што ги носам со себе од детство и ќе можам да почнем една нова ера, една ера на подарување на чистина и на се она што го имам во себе, а знам дека имам. Себично те чувам срце, себично.
Професоре Ќосиски, добро вечер. Добро вечер. Па е честа да бидете вие ментор на еден од представувачите еве на Макфест. Па честа е голема, не само на еден изведувач. Еве оваа година имам чест да бидам автор и композитор на две нумери и еден аранжман. Така да ова е преубаво чувство да се пеат моите песни на овој престижен фестивал. Колку време беше потребно за да се подготви целата таа песна? Па вака, напоредно се работеа сите песни. Еве да споменеме, во текот на целата година работиме нон-стоп, но интензивно почнавме последните 4 месеци. Покрај годинава, колку наназад вие бевте присутни на Макфест? Па вака, може би Штипјони малку ми назнаа дека јас сум учесник на фестивалот од 2007 година. Моето дебитирање прв пат почна овде. Се појавив како дебитант, како пејач и автор. Така да тоа следеше со години на натаму. Мислам дека, еве, ме замисли сега, мислам дека сум... дека 3 години само немам настапувано со мои песни, имам на фестивалот преку 20 песни до сега, така да јас сум таков што не се форсирам премногу, ги оставам тоа пејачите да излезат на виделина, јас сум како автор од позадина за да го донесам правилното светло на нив да се представат со убава песна. Ајде да откриеме малку и на гледачите што работи професор Ѓосевски и што му се следни планови. Вака, оваа година се представи со еден дебитант, Тоше Ангелиски, со песната «Не прашувај». Сега во ревијалната вечер настапува Ивона Јо со «Себично», кој што ја направихме заедно со наша исто драга Штипјанка Весна Малинова. Таа се подпишува на текстот. Како аранжер сум на Марија Атанасова, исто така наша Штипјанка, песната е на Весна Малинова. Предходни години сум правил за многу изведувачи, една ќе издвојаме и победничката песна на Зоран или Евангели Демони, каде што се појавувам како аранжер. И така, следни планови имаме многу. Следуваат завршување на албум на Наталија Данаилова, подготовка на нови песни со Ивона Јо. Еве, не знам дали смеам да откриам, но исто така со еден наш штипјанец познат долги години на нашата естрада во дуо. Така да работиме и на негова песна. Многу нови песни и со Тоше Ангелески, со Зоран Илиев и така да има доста работа. Јас ви посакувам многу успех и очекувам меѓу првите барем, ако не и може би прво место. Нека се слуша песната, тоа е најбитно. Нека се слушаат сите песни, бидејќи знаеме каква е ситуацијата со слушање на македонска музика. Нека живее македонската музика, слушајте македонска музика сите граѓани, бидејќи само ние останавме што треба да ја негуваме таа наша музика. И за крај само една порака за сите млади кои што сакаат да се занимаваат со музика. Бидете упорни, трпеливи, пред се, не доаѓа слава преку ноќ. Бидејќи и не очекувате хитови наеднаш, бидејќи тоа е еден посебен процес. Треба да вложуваат во себе, да вежбаат, да учат се подобри и подобри техники на пеење. И така да, еве, ќе го споменам и така ги учам и моите ученици, дека и Тоше Проевски првиот албум кој го испеа, во споредба со последниот, не е истиот вокал. Така да напредувајте, вежбајте, работете, стварајте песни, правете песни и така да мислам дека ќе си дојде својот ден.